2014-та беше година кога се случија многу нешто. 2014-та е година во која Македонија во првите три квартали имаше трет највисок раст на економијата во Европа. Веднаш зад Англија и Ирска. Тука веќе имаме и континуитет, бидејќи и преходната 2013-та имавме трет највисок раст на економијата во Европа. Ако минатата година ветив дека најмалку 20 странски компании ќе донесат и објават одлука за инвестирање во Македонија, што и се оствари и надмина. Сега можам да ветам дека најмалку 25 нови компании во 2015-та ќе го направат истото. Во 2015-та година ќе продолжиме со нашите напори за зачленувањето во НАТО и Европската унија. Шесте препораки на Европската комисија за почнување на преговорите се показател за нашата досегашна посветеност на ова поле. Опозицијата, која во 2014 година го доживеа еден од најтешките порази во нивната историја, се надевам дека во 2015 ќе извлече поука од собствените грешки и ќе ја разбере пораката на народ. Од нас ќе има подадена рака за соработка секогаш, затоа што тоа е од интерес за нашата држава и за нашиот народ, за демократијата и за еднината. И конечно, сите вам, почитувани граѓани, ви посакувам пред се добро здравје, многу љубов, спокојство и лични успеси и на приватен, и на планот на вашата работа.